Добар ден на сите. Врз основа на член 37 од статутот на општина Битола свикувам седница на Комисија за урбанизам и заштита на животната средина на ден 24.1.2024 10 часот со следниот дневен ред. Претходно констатирам дека имаме потребен кворум за работа на комисијата. Го предлагам следниот дневен ред. Точка број 1. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните објекти изградени во КО Раштани во вид на урбанистичко-планска документација КП број 431 и КП број 899/7 КО Раштани. Надолу на сите точки наративот е ист, ќе ги прочитам само катастарските парцели во интерес на времето. Точка број 2. КП број 525 КО Нижополе. Точка број 3. КП број 1282/3 КО Крклино. Точка број 4. КП број 1511 КО Крклино. Точка број 5. КП број 201 КО Крклино. Точка број 6. КП број 417/5 КО Кравари. Точка број 7. КП број 138/1 КО Кравари. Точка број 8. КП број 156/7 КО Кравари. Точка број 9. КП број 100/7 КО Кравари. Точка број 10. КП број 33/10 КО Олевени. Точка број 11. КП број 23/3 КО Олевени. 12. КП број 109 КО Олевени. Точка број 13. КП број 466/2 КО Олевени. Точка број 14. КП број 874 КО Драгош. Точка број 15. КП број 786 КО Крстовар. 16. КП број 62/7 КО Крстовар. Точка број 17. КП број 798 КО Битола 4. 18. КП број 203/7 КО Бистрица. Точка број 19. КП број 1173/2 КО Бистрица. Точка број 20. КП број 181 и КП број 182 КО Бистрица. Точка број 21. КП број 1133 и КП број 1134 КО Бистрица. Точка број 12. КП број 1147/2 КО Бистрица. Точка број 23. КП број 574 КО Буково. Точка број 24. КП број 685 и КП број 694 КО Буково. Точка број 25. КП број 906/2 и КП број 907/7 КО Ротино. Точка број 26. КП број 964 КО Ротино. Точка број 27. КП број 967/7 КО Ротино. Точка број 28. КП број 1373 КО Долно Ризари. Точка број 29. КП број 1265 КО Долно Ризари. Точка број 30. КП број 1613 КО Долно Ризари. Точка број 31. КП број 1162 КО Логовард. Точка број 32. КП број 1007 КО Логоварди. 33. КП број 705 КО Трново. 34. КП број 465 КО Трново. Точка број 35. КП број 877 КО Гавалавци. Точка број 36. КП број 359 КО Карамани. Точка број 37. КП број 350/2 КО Поешево. Точка број 38. КП број 868/2 КО Дихол. Точка број 39. КП број 1039/2 КО Дихово. Точка број 40. КП број 2122 и КП број 2169 КО Цапари. Тие се точките на дневниот ред. Предметите се тука, значи, по сите точки давам 10 минути пауза да ги разгледаме, па после ќе преминеме на расправа и гласање. Добро, продолжуваме со работа. Дали некој бара збор од кој ги разгледа материјалите? Доколку никој не бара збор, преминуваме кон гласање. Точка број 1. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните објекти изградени во КО Раштани во вид на урбанистичко-планска документација КП број 431 и КП број 899/7 КО Раштани. Кој е за? 3 за, против, 1 против.
Ќе ги прочитам надолу само катастарските парцели. Точка број 2, КП број 525 К Нижополе, кој е за, 3 за, против 1. Точка број 3, КП број 1282 кроз 3 К Крклино, кој е за, 3 за, против 1. Точка број 4, КП број 1511 К Крклино, 3 за, 1 против. Точка број 5, КП број 201 К Крклино, 3 за, 1 против. Точка број 6, КП број 417 кроз 5 К Кравари, 3 за, 1 против. Точка број 7, КП број 138 кроз 7 К Кравари, 3 за, 1 против. Точка број 8, КП број 156 кроз 1 К Кравари, 3 за, 1 против. Точка број 9, КП број 100 кроз 7 К Кравари, точка број 3 за, 1 против. Точка број 10, КП број 33 кроз 10 К Олевени, 3 за, 1 против. Точка број 11, КП број 23 кроз 3 К Олевени, 3 за, 1 против. Точка број 12, КП број 109 К Олевени, 3 за, 1 против. Точка број 13, КП број 466 кроз 2 К Олевени, 3 за, 1 против. Точка број 14, КП број 874 К Драгош, 3 за, 1 против. Точка број 15, КП број 786 К Крстор, 3 за, 1 против. Точка број 16, КП број 62 кроз 7 К Крстор, 3 за, 1 против. Точка број 17, КП број 798 кроз точка број 17, КП број 798 К Битола 4, 3 за, 1 против. Точка број 18, КП број 203 кроз 7 К Бистрица, 3 за, 1 против. Точка број 19, КП број 1173 кроз 2 К Бистрица, 3 за, 1 против. Точка број 20, КП број 181 и КП број 182 К Бистрица, 3 за, 1 против. Точка број 21, КП број 1133 1134 К Бистрица, 3 за, 1 против. Точка број 22, КП број 1141 кроз 2 К Бистрица, 3 за, 1 против. Точка број 23, КП број 574 К Буково, 3 за, 1 против. Точка број 24, КП број 685 и КП број 694 К Буково, 3 за, 1 против. Точка број 25, КП број 906 кроз 2 и КП број 907 кроз 1 К Ротино, 3 за, 1 против. Точка број 26, КП број 964 кроз 7 К Ротино, 3 за, 1 против. 27, КП број 967 кроз 7 К Ротино, 3 за, 1 против. 28, КП број 1373 К Долно Ризари, 3 за, 1 против. Точка број 29, КП број 1265 К Долно Ризари, 3 за, 1 против. Точка број 30, КП број 1613 К Долно Ризари, 3 за, 1 против. Точка број 31, КП број 1162 К Логоварди, 3 за, 1 против. Точка број 32, КП број 1007 К Логоварди, 3 за, 1 против. Точка број 33, КП број 705 К Трново, 3 за, 1 против. Точка број 34, КП број 465 К Трново, 3 за, 1 против. Точка број 35, КП број 877 К Габалавци, 3 за, 1 против. Точка број 36, КП број 359 К Карамани, 3 за, 1 против. Точка број 37, КП број 350 кроз 2 К Поешево, 3 за, 1 против. Точка број 38, КП број 868 кроз 2 К Дихово, 3 за, 1 против. Точка број 39, КП број 1039 кроз 2 К Дихово, 3 за, 1 против. И точка број 40, КП број 2122 и КП број 2169 К Цапари, 3 за, 1 против. Со тоа е исцрпен дневниот ред. Ви благодарам за присуството.